Денеска, 6 декември, на два дена пред големиот празник Свети Климент Охридски, кој што го одбележуваме на 8 декември, во името на големиот празник, денеска на кампус 4 во библиотеката на филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев, катедрата за македонски јазик и книжевност во соработка со Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев организираат настан кој што го насловивме Свети Климент, темелник, светилник и инспирација. Идејата ни беше преку така своевидна работилница да направиме настан во кој што ќе ги вклучиме сите студенти на катедрата за македонски јазик и книжевност од прва до четврта година, значи од бруцоши до абсолвенти, студентите да бидат во улога на креатори, на собствени идеи кои што подоцна ќе ги преточат во свои излагања во рамки на работилницата. Со студентите работеа професорите како нивни ментори, меѓутоа исто така многу е важно да кажеме дека во рамките на денешниот настан имаме и фототипска изложба на стари ретки книги, изложба која што е во организација на Универзитетската библиотека Гоце Делчев во Штип. Подетално за изложбата ќе говори Сонја Манева. Така што мислам дека ќе имаме убав и интересен настан. Идејата ни е да ја одбележиме 1105 годишнината од упокојувањето на Свети Климент. Всушност, Свети Климент со својот лик и дело представува една цела епоха која што од историски карактер, ако го ја погледнем од историски карактер, можеме да заклучиме дека неговите идеи, односно неговото дело преку описменувањето на словените, до ден денеска има свои рефлексии. Како резултат на едно такво истражување, студентите, нашите студенти, посебно студентите од трета и четврта година, ќе говорат токму на таа тема, сите рефлексии во книжевноста, оние рефлексии кои што се појавуваат во книжевноста, а се резултат на она што Климент го оставил како своје дело. Ние студентите од прва година ќе се представиме со наши лични интерпретации на Климентовите поучителни и похвални слова, а притоа стилските фигури добиени при анализа на истите слова во склоп со предметот средновековна книжевност ги искористивме како инспирација да создадеме наши лични творби посветени на Свети Климент Охридски. За нас студентите од прва година ова представува голем предизвик бидејќи е прв настан од ваков тип, но благодарение на помошта од нашите професори, ментори, колегите од трета и четврта година се надвам дека се ќе оди во најдобар ред.